програми наменети за целата публика. Даши има шарен свет, ДАШИ, полесо лудори. Даши има братучед, ДАШИ, заедно во еден лет. Јавај, дрчај, запливај, лискај се и полетај, риби, буби, што ти не, не ми можат, зли сме, демони, змеови, некои чудни створови, ништо не ни можат, не. За светот да е подобар, ДАШИ, Џеки, Таши заедно. Таши. Ајде, Џек. Празник на предците. Ако не побрзаме, ништо нема да остане за баба. Ви благодарам. Среќен ден на предците. Аха, експлодирачки кари прав омилениот на баба. Кој не брза, нема кари, момчиња. О, да одиме да видиме во продавницата на Тики Пу. Добра идеја. Баба, баба, баба. Треба да е нешто прекрасно, практично и со внимание. Што велиш за ова? О, многу убаво. Вреќа за громови. Фармерите ги плашеле змејовите со ова со векови. Купете ја, пробајте ја. Мислам, пробајте ја, купете ја. Е, ова е кул. А, навистина е, Џек. Само има малку прав. Ау! Некој плаќа за ова. Вау! Дали е тоа? Духот ламба! Е, благодарам, дечки. Супер сте! Чекај, каде одиш? Овој те не е случајност. Колку пати ќе треба? Не можам да поминам низ овие ѕидови. Ќе го земеме. Еј, ни должиш три желби. Извинете, ве познавам. Да, ние те ослободивме. Според законот на духовите добиваме три желби. Ма кој е овој? Адвокат ли ти е? Не, добро, посакајте, ајде. А што велиш, од каде да почнеме? Моќта на магесникот или силата на Фи-Фум? Акцелератор на честички... Не, чекај, меѓузвездена временска машина. Треба список, посакувам да имав пенкало. Извршено! Зим, зала, бум, бум, бум! Еј, тоа не беше вистинска желба. Мене така ми звучеше. Јас сум експертот овде. Не, мислам дека Џек, престани. Би сакал мене да ми дозволиш да зборувам. Но, добре, но, зим, зим, бала, бум, бум, бум. Не, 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 тоа не беше желба. Не, две помина, остана уште една. Шш, остави ме да мислам. Една желба. Добро. Сакам да владеам со цела земја. Не, не може да го направи тоа. Допрете ја ламбата, кажете желба. Не е многу тешко, така ли? Одобрено. Зим, зим, зала, бум, бум. Зошто не го сопре? А зошто не ми кажа? А? О! А? Варлорд? Зошто е облечен како фармер? А, Таши... А? Што? Ви го претставувам најпаметниот, интелигентниот, великодушниот и убавиот цар Тикипу. Поздрав, мои лојални поданици! Одлучив да го направам овој ден за славење навистина величествен со нова статуа од мене. Се што треба да се направи е да се расчисти новото место за новата статуа. А? Не може! Тоа е нашата куќа. Можам да правам што сакам. Да, само затоа што мамеше. Ние го ослободивме духот од ламбата, ја украде нашата последна желба. Заради вас се случи ова? Не, ваше поранешно господство, тоа беше... Сето ова е нивна вина. Во рудниците за овие предавници. По нив! Бргу! Мораме да побараме од духот да ја повлече желбата на Тики Пу. Целосно се согласувам. Следи ме. Ќе ве фатам! Ене го онаму. Духу, мора да го средиш ова, сѐ е неизбалансирано. Што? Денот не ми е изедначен. Желбата на Тики Пу, навистина, навистина треба да ја отповикаш. Вам ви треба, вам ви треба. Вие луѓето само знаете да барате, барате и барате. Што е со мене? Што е со моите желби? Но нели ти може да си посакаш сѐ што сакаш? Јас сум дух, а не волшебник. Можам да ги исполнувам само барањата на моите господари. А има нешто што ние можеме да направиме за тебе? А вие сте добри момчиња, знаев веднаш штом ве видов. И има нешто, едно мало малечко нешто што секогаш, од секогаш сум го посакувал. Што е тоа? А, глупаво ми е дури да ви го кажам. Јас само од секогаш во животот сум посакувал да јавам на бел тигар на отворот на еден активен вулкан. Тоа е физички, биолошки и географски невозможно. Така сите викаат. Марш! Не грижи се, Џеки, имам план. Можно е да има нешто што можеме да направиме. Инкогнито, се разбира. Пали! Излегувај од мојата куќа, ти лошо суштество! Ние сме! А? Мислев дека сте од луѓето на царот Тики Пу. Тој одлучил да ни ја уништи куќата на зајдисонце. Мора да си одиме одовде. Никогаш! А, попрво би јадела препржен џигер, отколку да се откажам од куќава за тој неблагодарник. Бабо, ни треба да го позајмиме Понк и уште некои други работи. Да зборуваме со Лотус и со Арчи. Каде ми е подарокот за Денот на предците? Не е многу подалеку од вулкан. Тигаров, јас мислев дека ќе биде малку пострашен. Треба да го видиш кога е налутен. Дали ова несреќно суштество е магаре, можеби? Шш, немој да го лутиш. Кој? Стариот намќор. Може да експлодира секоја секунда. Нема ниту лава, нема ниту оган. Не разбирам каков тип на вулкан ви е ова. Сум имал и пострашни акни од ова. Што е ова? Полека, не се приближувај многу. О, момчиња, за прв пат некој направи нешто, било што за мене. Понк, не! Вие двајца измамници едни, срам да ви е! Ако мислите дека ќе ја повлечам желбата, тогаш вие немате мозок! Дали тој поверува? Дечки? Помош! Сипнете ме од магарево! Тоа е духот. И оние двајца бедници, по нив! Во ред, царе. Време е да ја срамниме куќава со земја. Да, царе. Да, цару. Ајде ваму! Отвори! О, ти измамнику, ќе посакам да се вратиш назад во садот, така да знаеш. Направи нешто полошо, стара бабо. Запри ги веднаш војниците! Запри ги! Помош! Отповикајте ја баба ми! Ау! Бргу, скри се овде! Ти си добро момче, благодарам! Еј, што правиш ти? Па те ослободивме, духу. И сега ни должиш три желби. Што? Не, вие мали лисици едни. Три желби. Ви благодарам, момчиња. Колку убав подарок за Денот на предците. Па, од каде да почнам? Сакам забите пак да ми се како нови. О, и очите сакам, да не бев ваква со очите. Да гледам како порано. И сакам, Ти беше многу неумна бабичка, така? Посакувам да ја отповикаш желбата на Тики Пу. Баба, баба, баба. Ни треба нешто практично, обмислено. Што велиш за она лонче за кафе? Не, таа е повеќе по чајот.